Дивата депонија во Тетово се уште е на старото место. На сметот му нема крај и се шири непријатна миризба. Ова е сликата за предновогодишно Тетово, кој оваа година ќе ја заврши како еден од најзагадените градови во земјава. Освен дивата депонија, отпадоци има и по градските улици. Тетовци велат дека несовесноста кај граѓаните е најголемиот проблем. Сега тоа смета на секој смета, да. И сите треба да пазиме ние да го фрлиме кај не треба да даде. И чим нема закон, чим нема казна да се казва човекот, тогаш ќе видиме ќе биде уредба. Тоа е до граѓаните. Ако вие сите граѓаните го чуваме, граѓаните ќе ги имаме. Ако не, треба да чуваме да бидеме активни за депонијата. А не само фрли кај што не има место на тоа. Имаме канте и све ти работе. Потоа што не се. Комбинатот Југохром пак е затворен веќе 2 месеци. Според последните мерења, присутноста на штетните PM10 честички во тетовскиот воздух постојано е присутна. Синоќа по полноќ измерени се над 200 микрограми на метар кубен, а дозволени се 50.